Земја на хаос и неправда, јапсења на политички неистомисленици, но и обвинувања за незаконски тендери, непотизам, нерасчистени смртни случај. Ова се аргументите содржани во експозето на пратениците од опозицијската ВМРО-ДПМ, некој бара да му се изгласа недоверба за работата на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМ на Никола Мицески, изнесувајќи ги од собраниската говорница причините, го вперив прстот во Спасовски дека поради неговото работење граѓаните се чувствуваат несигурни, а криминалот е во пораст. Спасовски пак од своја страна посочиот и ниту самите пратеници од опозицијата не се убедени во тоа што го бараат, но обвини дека за разлика од времето на неговата претходничка Јанкуловска, ресорното министерство последните две години не скрило убиство, но и како што рече зградата на МВР не се користи како партиски штаб. За само две години, откако Оливер Спасовски е министер за внатрешни работи, ова министерство се соочува со бројни скандали, афери, недоверба од страна на граѓаните. Луксузирање со парите на граѓаните, сумнителни тендери, политички хајки кон неистомисленици од власта, нерасчистени убиства, незаконски и партиски вработувања. Ги демантирам и ги отврдам како неточни фактите или тие несериозни, тенденциозни обвинувања дека во овој момент имаме зголемување на криминалитетот во Република Македонија. Единствено нешто што има зголемување, а тоа е кривичните дела од економски криминал, заради тоа што нема институција со која што не сте раководеле и нема набавка која што не сте ја правиле, па макар и за спајалици, да немате украдено нешто. И затоа многу ваши градоначалници, директори, функционери се пред лицето на правдата и на тој начин го зголемува бројот на кривичните дела. Меѓу обвинувањата кои од собраниската говорница дојдоа на адреса на Спасовски беа и како што рече пратеникот Антонио Милошовски, нарушениот авторитет на полициските службеници и непристојната храна која ја добиваат. Во одбрана на Спасовски пак пратениците од парламентарното мнозинство вратија од министрите од власта на Груевски не оставиле минимален простор за кредибилитет за да бараат интерпелација на Спасовски. Но се поставува прашањето зошто животот на убиениот, неправедно убиениот Мартин Нешковски е повеќе или помалку вреден од животот на Мартин Јанушев. И зошто убиецот на Мартин Нешковски се наоѓа во затвор, а убиецот на Мартин Јанушев го нема? Да стоите зад подписот и да напишете дека главна задача на Министерството за внатрешни работи е прикривање на убиство и криминал, тој е повеќе од срамно. За ова да го напишете треба да имате и морал, и етика. Вие лично многу добро знаете како по налог на раководството на ВМРО-ДПМН се злоупотребуваше полицијата. Господине Милошевски, само ќе ве подсетам на настаните од 24 декември, црниот понеделник. Расправата во собраниската сала на моменти добиваше и размери на лични навреди и квалификации, а пратениците на опозицијата не пропуштија прилика ниту да ја наметнат темата за безбедноста на претседателските кандидати, но и побараа одговор зошто Министерството за внатрешни работи не се изјаснува по однос на оваа тема. За пратениците од парламентарното мнозинство пак нема никакви тајни и за скривање на овие прашања, како што сака да представи опозицијата, а барањето за интерпелација на било кој министер велат е демократски чин за кој се дебатира.